Делчевската деветолетка Ванчо Прке денес го одбележува својот 44 годишен јубилеј. Пензионираните наставници кои дојдоа на прославата на патрониот празник со гордост се сеќаваат на работниот век поминат во училиштето. Поминатото класичната настава мисли чин дека беше многу по-квалитетна. Сега пред секој ученик има компјутер, помагала други и така натам. После наставниот кадар е повеќе образован отколку порано, дрчаме професори, магистри. Патрониот празник во училиштето денес беше одбележан со ликовна изложба и спортски надпревари во фудбал, помеѓу домакинот и учениците од Обштинското основно училиште Свети Климент Охридски од Делчево. Би сакал да упатам искрени честитки до председо учениците, а потоа и до сите вработени во училиштето, да кажеме дека години наназад училиштето произведува квалитетни кадри од сите профили кои стигнаа и до самиот врв на државата. Поратаму во тој контекст, значи посакувам такви успеси во иднина. На образовен план училиштето годинава бележи заведни резултати, успех кој не изостане и на спортски план. Се пласиравме у четирите најдобри во Македонија во ракомет женски. Исто така добри резултати постигавме и на државното првенство во атлетика кое се одржа на 19 мај. Ивана Арсениевска трчање на 600 метра го освои одличното трето место. Кристијан Илиев го освои трето место во трчање на 800 метра, додека Лора Велевска беше четворо пласирана во фрлање ѓуле и Димитар Георгиевски кој го освои петото место. Оваа година училиштето го напуштаат 57 полуматуранти, а нивната замена училиштето ќе ја бара во новите 65 првачиња кои се очекуваат да бидат дел од воспитно-образовниот процес од следната учебна година. За следната година очекуваме дека бројката ќе биде некаде околу 65 првачиња, со тоа значи сите колеги можат да бидат сигурни дека ќе има доволно ученици, значи навестуваме една добра учебна година. Инаку патрониот празник Делчевската деветолетка вечерва ќе го заокружи со свечена академија, на која ќе им се оддаде признание на просветните работници, кои во изминатиот период беа главни носители на воспитно-образовната дејност во ова училиште.